Со воз од главната железничка станица до Скопскиот аеродром. Се уште не се знае кога овој алтернативен превоз за граѓаните, но и за странските туристи ќе стане реалност. Проектот е стар одамна, но дури сега владата гледа исплатливост да го реализира, бидејќи се зголемил бројот на летови и патници на аеродромот близу главниот град. И покрај тоа што железничкиот правец е предвиден во Националната транспортна стратегија до 2030 година, се уште не е избрана рутата. Ниту пак Министерството за транспорт има одговор кога пругата ќе почне да се доградува, колку ќе чини и кога со воз ќе се патува од и до Скопскиот аеродром. Разработуваме како концепт идеја, како концепт дизајн, што би значало. Постојат повеќе рути, разработени се повеќе алтернативи кои што како би можело, од која страна би дошло до аеродромот. Меѓутоа сепак не е инвестиција која што е незначителна. Тоа прво треба да се разработува. Од постоечката треба крак да се одели тука кај Миладиновци негдека за да се стигне до аеродромот Петровец. Владата нема конкретни временски рокови за завршување на изградбата и модернизацијата на сите, туку само на најважните проекти во патната и железничката инфраструктура. Дел од стратегијата се автопатските делници Кичево-Охрид, Скопје-Блаце, Скопје-Гостивар и Гостивар-Кичево. Освен железницата кон Бугарија, предвидена изградба на пругата од Кичево до албанска граница и реконструкција на пругата од Скопје до границата со Косово. Проектите ќе се финансираат преку нови кредити. Зборуваме сега за стратешки големи објекти. Може да има од се разбира некои пати одредени закаснувања ради одредени проблеми кои што се појавувале во минатото и нормално во тековните активности кои што се уа, така да, меѓутоа гледаме до максимум да бидат испочитувани роковите. Сите 104 активности од Националната транспортна стратегија треба да чинат 4,2 милиарди евра. Ако на вистина се реализираат, од Министерството за транспорт тврдат дека преголемата загаденост од возилата ќе се намалела за 18%, а бројот на смртни случаи на патиштата ќе се намалел за 50% до 2030 година.